Сѐ уште е активен деценискиот проблем на жителите на гостиварското населено место Бањешница. Секоја есен се соочуваат со поплави. Поради интензивните врнежи и утрово се излеа водата од каналот за наводнување. Жителите велат дека со овие проблеми се соочуваат само кога има поројни дождови. Побарале помош од локалната самоуправа, а подготвени се и самите да инвестираат. Значи, ова се случува само кога има врнежи. Секогаш кога има врнежи, има вакви проблеми. А кога се створи вода и доаѓа овај канализација од одводите. Не е тоа само да е киша од Господа, него канализација смета овде превише. Пошто, видите, излега во улица, прво, друго, ние сме молили овај од комуна Невзат Бета беше некне овде во лето и ние сме рекли да се ова најприе да се расчисти оваа работа, пошто ние имаме многу, многу загадливо место. Кажа тој ќе биде, па кошта околу 3 милиона. Тоа кошта, нормално да кошта, ама ние сме нека луѓе овде, неки луѓе кои учествуваме, некој 100 евра, некој 50 евра, и да купиме и ние нешто да учествуваме, да помогнеме да се овај канал затвори. Бањешница е на нецел километар од Гостивар. Во ова населено место има околу 300 куќи.